Традиционалниот кочански панаѓур годинава привлече рекорден број посетители како од кочани, така и од општините во источниот дел на државата, за што меѓу другото придонесува и исклучително поволните временски услови. Во шпицните термини на четирите панаѓурски дена, во и околу панаѓурот немаше место каде игла да падне, а меѓу масата народ можеа да се сретнат и посетители од Виница, Берово, Пехчево, Делчево, Македонска, Каменица, Пробиштип, Штип и другите градови. Откако вчера вечер завршија панаѓурските активности, закупувачите на простори тезги се повлекоа, во позадина останаа големи количини смет за кој комуналното јавно предпријатие Водовод проведе план за брзо и ефикасно собирање, транспорт и одложување во градската депонија. Имено во раните утрински часови, екипите за комунална хигиена прво ги завршија тековните активности за чистење и собирање на сметот од сите реони во градот. Потоа, со настапувањето на денот, екипите се сконцентрираа на чистењето на потокот во и околу панаѓурот, при што просторот беше уреден за само неколку часа, односно веќе околу 10 часот, работата беше целосно завршена. Инаку во годишниот кочански панаѓур во целост ги оправда очекувањите на граѓаните во кочанскиот регион и пошироко, бидејќи ја дополни празнината од масовни настани кои пружаат забава во панаѓурски амбиент, во кој се слева реки од луѓе дојдени да го видат, да ги вкусат специјалитетите на Скара, нешто да купат, да ги развеселат децата во забавните игри.